Денешното бекстејдж пакет ќе ќе изгледа вака. Ексклузивно денешната промоција на 10-тиот јубилеен албум на Дарио Панковски, плюс промоција на двата најнови спота. Започнуваат мајските оперски вечери. Дејан Пројковски за премиерата на операта Евгений Онегин. Француската диджејка Мис Китен доаѓа во Скопје. 16:20 резервираниот термин на Алфа телевизија. Не пропуштајте.